23-годишно момче од внатрешноста кое живее и работи во Скопје како да е притвореник на здравствениот систем. Во телефонски разговор за Алфа ни раскажа дека цел месец седи дома откако се вратил од странство и нема кој да го тестира. На 7 март се вратив од Америка. На аеродром ми измерија температура, немав и си заминав дома во станот во Скопје, но бидејќи живеам со двајца цимери, стравував да не сум болен, иако немав никакви симптоми. Сепак на 8 март отидов во клиниката Жан Митрев за да направам тест. Оттаму лекарите ми кажаа да седам две недели во самоизолација, па после да дојдам да се тестирам. Тој две недели седел во самоизолација, а дома останале и неговите цимери. После две недели се тестирал во клиниката Жан Митрев, а тестот бил позитивен. Откако ми кажаа дека е позитивен тестот, сам се јавив да се пријавам во Институтот за јавно здравје дека сум позитивен на корона и сам се јавив да се пријавам во полиција. Во меѓувреме се тестираа моите цимери, нивните тестови се негативни. Јас сѐ уште немам никакви симптоми. Меѓутоа поминаа и тие 14 дена од самоизолација, а единствени во контрола доаѓаат само полицајците, да видат дали ја почитувам самоизолацијата. Нашиот соговорник вели дека и по вторите две недели седење затворен дома, минатиот четврток се јавил во Институтот за јавно здравје за да ги праша дали ќе дојдат да му земат бриз, бидејќи тој нема никакви симптоми. „Не досадувајте, ќе ви јавиме ние кога ќе дојдете на ред“, ми рекоа по телефон од Институтот за јавно здравје. Во петокот му се јавив на матичниот лекар за да го прашам дали преку него можам да закажам мој термин за земање бриз. Тој ми рече дека алгоритмот ме исфрла, бидејќи без разлика што сум бил во странство и без разлика што првиот тест покажал дека сум позитивен на ковид-19, јас немам никакви симптоми, ниту пак имам температура. Тој ме препрати во Институтот за јавно здравје, а оттаму пак ме препратија кај матичниот. Момчето домот не смее да го напушти за повторно приватно да се тестира, бидејќи има потпишано изјава во полиција дека ќе седи во самоизолација. Полицијата доаѓа да го проверува, надлежните здравствени власти пак не го тестираа, туку го држеа дома, а тој не знае дали коронавирусот го има во себе и може да го пренесе на друг. Дури денес, по голема иницијатива од негова страна, од Институтот за јавно здравје му земаа бриз, со што ќе остане во самоизолација додека стигнат резултатите.